Никац. По-возбудливо, по-необично, по-неизвестно, европско не сме имале до сега, брат. Ова единствено се разликува од сите 15 претходни изданија по 300 чуда, брат. По 300 чуда. Јас имам за што да наздравам, не знам ти дали ти имаш за што да наздравиш. За што да неам, бе, нормално дека има. Не важе, брат. Ја Англија ти реков, Англија иде до финале и имам за што да наздравам. Ти за што ќе наздравиш? Па ја ќе наздравам тоа што и Холандија иде, ама не до финале, не до ништо што подразбира финале, него иде дома. Ја Холандија никад не сум ја сакал, башка поготова сега од група и која не победи нас, така да ја наздравам што Холандија ќе го доврши првенството пред телевизор. Холандија може да ќе се лади со Скопско, ама јас за Англија до финале. Е, Никас ве се чаталеше, стручњак аналитичар, не знам што, вечити губитник си ве царе. Франција, Мбапе до крај. Па што ја да земам да играм за нив? Па не знам, брат, Холандија еве не ги симпатише, наздрави за нив, ама Англија нешто шо е сега? Група на смртта. Фаворити најголеми или Франција, или Белгија, или Португалија. Не Белгија, а Германија беше од таа група. Германија, извини, да, уште со Белгија може да се надеваш сега. Значи, логиката вика дека они требаше да идат далеку. Е, са, они што се неспособни, неписмени, фудбалски, необразовани за полуфинале, не сум ја крив. Да. Не сум ја крив. Зошто мојата логика форсираше за Англија, бе? Ја и дали се надам дека Англија ќе испадне, па пак да наздравуваме. Инаку кога сме кај групата на смртта, сите мислат дека тоа ќе биде група на смртта за Мађарска, ама испадна на друг начин група на смртта. Ги погребаа сите уште у прва елиминацијска фаза, брат. Тончи. Буквално во превод група на смртта. Да, е, тоа е Франција, тоа. Германија и Португалија. Глеј за некое наредно европско светско, нека нарекуваат нова група на смртта, брат. А што ќе гледаме у четврт финале, ќе ни каже Костура, Тончи, давај ција Костура. Еве го. Луда работа, Холандија испадна од Чешка, Велс од Данска. За мене и Холандија и Велс беа фаворити. Мене ми е, искрено се надевам дека на англичаните ќе им се исполни она што го пеат It's coming home, ама дека они ќе се вратат дома, а не дека нешто дома ќе донесат. Само да не заборавиме, Украина е репрезентација од трето место. И единствено што ја преживеа уште нашата група. Па не само Украина, и Чешка, и Швајцарија. Да, да, од четирите трето рангирани, Португалија беше меѓу нив, успеа да се најдат во четврт финале. Швајцарија ја елиминираше Франција и тоа видовте сите како... Тогава и Шпанија са нема да се опушти против швајцарците. Па нема, видова како тврд футбол игра до задњи секунд никац. Така да. Тогава ќе гледаме само едно дерби четврт финално, Белгија, Италија. Тука буквално никој кој да каже од сега не може да тоа предвиди ни тупак да такмица прогнозира. Тоа ќе биде за уживање. Тоа ти е, па би рекол, финале никац. Финале уште у четврт финале. Да, конечно, за многумина. Конечно, ја мислам дека од таа двојка ќе се барат другиот финалист, затоа што според тоа Шпанија и Швајцарија што го играат, свака им част, ама мислам дека у финале нема шо да барам некој од нив. Никац, мене, како што кажав, мило ми е што Англија оди далја, ама мило ми е уште помило што е на Украина, која беше во група со нас, само нас не победи, успеа да стигне до четврт финале, уште помило што токму со Андрий Шевченко. Легенда Тончи може за Шевченко да го видиме, бидејќи е најголемиот рекордер на Украина по број на голови, првиот што ја однесе Украина во топ 8 фаза на едно големо надпреварување, 2006-та, како играч, како светско, сега како, и како селектор. И единствениот украинец што добил златна топка. Колку факти ја, за еден човек заслужено е никац. Ја колку не го сакав Шевченко, пошто како мал го лупаше Лацио, кај ќе го види и кај нема да го види. Ја од Интер се откажав. Ама мора да му се даде секој респект. Признание, штета само што ете Англија име противник.
Штета и шо Англија помина далја, која сме кај Англија. Ово, кој ќе те слуша цела нова сезона за Премиер Лига. Имаме неинтересна фотка, значи, пази, се се насладуваат англичаниве, па дури, пази, објавуваат, вика, ова 2-0 победава е одмазда за непризнаениот гол на Лампард на светското 2010-та. Ај, ај, глупости, бе, никак. А пази, селјачињата никаде не споменуваат дека овој гол непризнаен на Лампарду ствари може да биде одмазда за голот Англија што го даде у финале на светско 6-6-та, што не беше ни гол и они го освоја светското. Ама не, секогаш они се нешто обесправени, секогаш на нив нешто некој не ги сака, па уште it's coming home, кој home бе од за 150 години постоење. Седи мирен, стигаат меѓу најдобри 8 без примен погодок. Абе бега. Стерлинг три поред дава погодок, што е другата слика. Ретко су историја на Гордиот Албион, бе, брат. Гледај, нормално е дека сретни, изнапалени, изнапржени. Много јасно. Ама јас се надевам дека ова ќе им биде на првенство последна оваква слика. Трето четвртфинале европско во историјата на Албион. Тоа им се на нив дометите, четвртфиналиња. Проколнати се, нели, знаеме сите, ама не оваа година. Не на ова европско, која е различно по многу работи, никад до сега ниту едно немало 4 надпревари продолжеци да има, човече. У прв елиминацијски филтер. Иначе, една репрезентација која што баш продолжеците и пеналите не и се покажа ако срекни, а сите ја пува, ја дува, тоа е Франција, ама Франција си пати, е од ова, тончи пушти, тоа е таа нивна надменост, тоа е таа нивна... Девој да те слуша, как, да. Точно, брат. Значи, Погба е тој стил, тие играчи што постоје даден погодок, мисла дека даваш гол да не е употребам фразата. Даваш гол за 3-1 на 15 минути до крај. Не било како, мајсторија. И мислиш си ја решил. Поуште, кој ќе ми кажат експерти, не се криви Погба и играчите, крив бил селекторот што они истуриле два разлика на 10 минути до крај. Брат, поправи ме ако грешам, еве поправете ме и вие ако грешам. Човек 30 годишен, што заработува милиони, зилиони, каталјарди, милиарди. Па треба ли бе селектор да му каже мрш назад, одбрани се за 10 минути, не смееш да примиш два гола. Валја сам толку фиуг има у глава, бе, брат. Не само тоа, не може Дешам да шутира пенал, бе, брат. Мбапе звезда го правеше, најдобар стрелец ке биде на европско. Човек што не знае колку вреди, гол не даде. Е, па не зафркавај, тоа се тие големи играчи, брат. Затоа Роналдо и Меси не може никој да ги стаса. Е, затоа, е, баш поради тоа, затоа сигурноста Франција, на Роналдо на 30 и колку 6-7 лета. Франција ќе ги гледа швајцарците од телевизија. И нормално, кога више ги заокружуваме овие што ќе гледат од телевизија, да се вратиме на тие што наздрави фија за нив, тоа е Холандија. Да, тие што броја 3-3 против нас, така? Да, броја до 3 против нас. И мислеа дека ќе гураат далеку. А против Чешка не успеа ни еднаш во рамки на гол. Па ја мислам дека рагби гол да им ставеа, дека и во рамки на тој немаше да шутнат. Е, не само Де Бур, не знам кој треба се да летне, брат, а? Е, мада тоа, млади играчи тоа, се, неискусни уште. Ова сликовито многу ти објаснува. Де Бур, какви биле надежите на Холандија под негово водство? Е, тоа е. Тоа е разликата додека играл они сега како селектор е огромна во Холандија, затоа не треба да очајуваат. Прво, кај е човекот никаков тренер, друго, ти не можеш да се надеваш на ништо со играчи од Твенте, од ДАЗ Алкмар и од ПСВ Ајндховен. Слагам, македонскиот фудбал кој го следи знае дека има изнедрено доста специфични фудбалери, меѓутоа и фудбалери кои што се специфични карактери и надвор од теренот. Например, нашиот денешен гостин може да се пофали дека освен што играл, ја осетил атмосферата во македонското првенство, направил завидна кариера во Азија, бил шампион на Азија клубски, му бил тренер еден од најдобрите светски тренери и играл со еден од најдобрите светски фудбалери, а ја дели мојата судбина да те упознае тебе некаде низ животот. Брат, остај мене, ни Роналдо, ни Меси не може да се пофалат дека во исто време играле со еден Ривалдо, а на клупа го имале Сколари. Ета. Тоа може да се пофали Стевица Ристич. Стево, добре, не дојде. Оди, однако. Најде. Една фудбалска легенда, како што кажа никад,
Rijetko koji može da se pohvali su jedna takva zavidna karijera vo Koreja, vo Japonija i kajne ti ne. Ali za da trgnem u avetot, prvo ja mislam domakinski vaka, jedna pivca da otvorime, pošto по-добро иде секојаш нели муавет, кога имаш нешто вака пред тебе, да а пивнеш, за... да футбол, се залие. Да се залие, баш. Една легенда како Стевица иде легендарно од Горан Панда. Еј... Стевица, добре ни дојде. Ај, добре ни дојде. Во овие горештини тоа како, како иде добро вака Скопско. Посебно и у емисија кога си Стевица, ретко кој те пречекува? Фала што ме... Част ми што сум у емисија. Стевица, следиш Европско, ја следеше нашата да. Футболска репрезентација. Вака од оваа дистанца сега после две недели? Прво, момците и тренер направија голема работа што се пласираа тамо. Ја представија Македонија, ја донесо на, на Европско првенство и секој кој што ќе каже нешто лошо за тоа, е или завидан, или не се разбира во футбол. Колко е тешко да се оде на едно так. Европско првенство, или имате озбилни репрезентации големи земји кои не отидува на Европско првенство. Ние отидовме, се представиме како што се представивме, не се обрукавме моје мислење, изгубивме три надпревари, можевме да земеме некој бод. Ја мислам, реално, прва утакмица со... со Австрија можевме подобро, после со Украина и со Холандија, они реално јесу по квалитетна репрезентација од нас. Види, ама тоа не беше нели пресилно, видовме една Украина што беше трета, што не победи само нас, па еве во четвртфинале. Нит Австрија, нит Холандија не се таму. Да. А да, тоа е квалитетна репрезентација која во секој момент знае што сака и видите каде им играт играчите, за какви клубови. Та Украина има два врхунска клуба кои играју Лигу Шампиона, Лигу Европе, долазе чак и пролазе групе од тие надпреварувања, така да тие играчи имат искуство, имат квалитет за велике... А и селектор така... легенда, Андреј Шевченко. Да. И ево им се сложија коцкици, влегува у четврт финале, сега ќе играт со... Со Англија. И таму има шанси. Кога ги спомнавме четвртфиналните дуели, можеме да го видиме и Костурот Тончи. Да, еве ги Данска со Чешка, Украина со Англија, тие вкрстуваат меѓу себе, а доле победникот од Шпанија, Швајцарија, Белгија, со Белгија, Италија. Изненаден си какви репрезентации испопаѓа, очекуваше? Па, изненаден сам од некои репрезентации. Тако се направи костур, да овај донји део костур повеќе беа тие големи репрезентации што ние ги викаме. Е, можевме да имаме утакмица за Шпанија, да. Франција, например, овде. Да. Ево, ние прво почнавме да збориме за Украина, која влезе горе и измеѓу Англија и Германија ја видов втори финалист, јер реално они репрезентација која ќе ги чекат су по-квалитетни од нив. Значи, Англија ги доби германците, ги доби на една за мене одлична игра, одлична поставеност, цело првенство, немат примено гол, много са чврсти, много са добри у дефанзива, имају таа транзиција, брзи играчи како Стерлинг, како Грилиш, имају Хери Кејн на горе. Значи, они су... свесни дека ќе дадат еден гол. И прва целта им е да не примат гол. Игра сите надпревари ги играа дома. Сега прв пат ќе играат во Италија, во Рим. Италија, да. Во Рим, така да ако е пройдат Украина која ќе дојде да игра реално, нема што да изгуби. Све што направат они ќе им биде плюс. Мислим после се враќаат пак во Лондон ќе играат полуфинале. Што е огромна предност. Што е, значи ти играш дома цело првенство како да го ти организуеш, а ламо Данска и Чешка... Па и тука не се знае, мислам дека... Таа ќе биде на нула, мада да... Нијанси ќе одлучува. Данска игра многу уба футбола и Чесиве, Холандија ја изфрлија без Холандија да им шутне во рамки на гол. Да, да.
To je za mene najgolemo iznenadovanje. Dobro, Francija, na primer, dole. Франција сите ја и прогнозите беа прв фаворит за титула. Точно. Па не импресионира ниту во групна фаза и уште првиот елиминацијски филтер е изгуби од Швајцари. Па он ја изгуби добиена утакмица. Оствари прво изгубена утакмица, Лорис го фати пеналот. И колки квалитет имат, они за 3 минута дадоа 2 гола, после дадоа и трети, има завршена утакмица, мало се опуштија, примија еден гол. И после што зборевме и преска, ние нереално е ти да водиш 3-2 и да 90-та минута примиш гол од контра, каде су ти два задња везна отидени, каде Погба као задњи везни ја губи лопта на центар. Фудбалски нереално што направија. Швајцарија исто излезе да игра та утакмица и веќи дел од надпревар они беа подобри. Целокупна слика од натпревар беше фантастична. А идентичен сценарио видов мистио дени со Шпанија, Хрватска. Исто Шпанија имаше водство 3-1, па Прокоцка и догора дури на 3-3 во продолжетоци, Крамарич промаши одлична шанса за 4-3 Хрватска да ја сврти утакмицата. Да, имаше Крамарич. Еден на еден со голман. Пошто Мисла Лошич ми многу добар пријател, игравме заедно во Кореја. Така. И он влезе второ полувреме и го смени надпревар и Далич има многу критике зашто не го користел Оршич повише на ово првенство, ел реално е имал фантастична сезона во Динамо Загреб. Како не? И против екипа како што е Шпанија, која не ги искористи своји шанси. Казна. Стигат казна, ел они нема да ти опростат, тоа су врхунски репрезентација којима е доволно да ти направиш еден мали кикс. Четвртфиналното дерби не го прават Италија, Белгија. Па, мене пред првенство ми беа фаворити. Мислев финале ќе биде Франција и Белгија. Зошто, например, Белгија нема изгубено 15 надпревари, нема изгубено воопште. Ама вчера нешто влегов и гледав Италија колку надпревари нема изгубено, они ја мислим преку 20 надпревари нема да изгубено. 1000 и кусур минути без примен гол. Без примен гол беа. Да. Така да кога играш со Италијани, поготово на неким веќим на европском или на светском првенство, е значи како да играш сам против себе, ја они тако играју да из ничега увек могу да ти дају гол. И увек се некако провлаче до финала. Турнирска екипа, финала, да. Точно, прав збор, турнирска екипа. Ја Белгија, сад не знам, Де Бруйне и Азар мислим дека нема да играт. Тоа е голем минус за Белгија. Али опет тамо су врхунски играчи, играчи кои играју у најболјим светским клубовима, кои су тренутно можда и у најдобра форма као поединци. Имаш једног Лукакуа кој може со три играча да влезе у гол и да да гол било квес. Да се рвеш со да их внесе во гол сите. Така да, мислим, ако Италија да прва гол, да е крај ту. Ако Белгија да гол, ќе биде интересно. Моја нека предпоставка е дека ќе оди и та утакмица на продолжетке и дека Шпанија ќе чека полуфиналист од пенали. Стево да те вратиме малце неколку 15-20 години наназад. Јас ја знам таа анекдота, верувам си нема вака прилика и јавно да ја кажеш. Како Стево дојде до Силекс? Како ја дојдов до Силекс? Па ја дојдов од Србија, играв таму втора лига и тренерот кој требаше да дојде до Силекс, он ја водио Динамо из Панчева. Ја му дадов 3 гола и и он после утакмице ми барал број, дај ми бројке и ти се јавам ако имам неки клуб, знаеш. Такви мобеди имаш стално. И ја му дадо број на терен, он го запамти бројот, свака му час на човеку како не запамти број. И кога заврши сезона, отидов дома, мама ми е искриве Паланке, близу Кратова, и ми се јавува човек, слушај, јас сам Небојша Петровиќ, ми даде број у Панчево, идем да будем тренер во Силекс. Сакаш да дојдеш со мене, ја реков, сакам што да не е прва лига. И дојдов тука, дан пред него што дојдов тука, бев на баскет и си окренат злоб. И сега кога дојдов тука,
ми беше тешко да тренирам, знаеш. И прва пријателска утакмица, мало шепав. И стариот Чика Динго им зборил на тогаш покойни Лазар Плачков и Арсе, кај сте го донели овој види да шепа. Така, се ви донеле повреден играч. А тренерот ме зна каков, каков бев играч и он каже, јас гарантувам за дечко, и, ама разумеш, таква беше политика, све мораше газда да одобри. И јас го чекав договорот и никако да ми донесат договор и кажав, луѓе, јас си одам дома. Тргнав дома и ме стигна Лазо и Арсе на, на бензинска пумпа Милано у Кумана. Извадја договор на шофер Шајбна, каже, подпиши договор. Така да мој први професионални договор го имам подписано на, на шофер Шајбна. На пумпа Милано. Од аута на пумпа Милано, да. Кога реши да идеш во Кореја, имаше ли од Европа понуди во исто време? Слушай, јас како три години најдобар стрелец, како репрезентативат, тогаш ме викна, прв пат Свечко ме викна у репрезентација и дадо гол на деби, тепавме 1-0 со Албанија, да. Имав па дневно по 20 јавувања од ке те водим вамо, имам клуб вамо. Меѓутим, за играч од Македонија, тешко беше да некој да милион евра во тоа време или милион марака, долара, што беше валута, да одиш преко. Так. И нигде не можев да одим заради тоа. И секоја година си се враќав посилен и посилен, ако сам ова дал 18, следеќа 24, па следеќа 25, па 27 гола, идев нагоре и последната полусезона имав 14 гола на полусезона, а вториот стрелец имаше 8 гола. Ја отидов у Кореја, првиот стрелец на лига завршил со 16 гола. Значи, за мало да одем на полусезони и да будем први стрелец лиги. Останав тамо 9 година, имав мали авантури Русија, Узбекистан и Јапонија, така да, углавном сум задоволен со та кариера у Азија. Така, те најавивме дека ретко кој може да се пофали дека бил соиграч со Ривалдо, на клупата да го имаш еден Сколари. Што ќе ни извадиш, кој искуство ќе ни го пренесе за времето со нив? Па, пази, кога ќе кажеш Ривалдо, сега млади ове генерације можда и не знају, тој играч кој е 2002-а, после светско првенство, био проглашен за најбољи играч на свет. Така, и јас играв со него од 2010-та, бевме заедно. Имаме фотка една од тоа време. Да. Ја и Денилсон заедно отидовме во Буњоткор, ние играв. Да, ние игравме во Похан, 2009-та бевме шампиони на Азија и не купија заедно. Со нив игравме четвртфинале ги избацивме на продолжетки дома кај нас. 3-1 и 4-1. Ја им дадов гол 102 минута тамо. Продолжение. Пази, тоа су фантастични професионалци. Прво, ти за играч кој е бил најдобар на свету, сега да дојде во Узбекистан и после секој тренинг он да остане још сат времена сам да работи, да шутира, да ради вежбе снаге. Значи, ти видиш да е он професионалац. Дори и сега кога го погледнам, он трчи по сат и по времена на траци, значи сав е затегнут при бушњаци. Значи, поспремани од некои, да, некои играчи, футболери. Активни. А Сколари е Сколари. Што да каже за човек кој е освоил исто светско првенство као тренер Бразила, био тренер на Челзи, био тренер на репрезентација Португал. Он си има свој тим од 10 луѓе со кои свугде иду као тим. Значи, првенствено му е најбитна дисциплина во игра? Не, атмосфера. Они прават фантастична атмосфера измеѓу играчи, измеѓу стручни штаб. Има тој помошник кој се вика Мортоза Собрчичи као мексиканец, он е задужен да дига атмосфера. Значи, ама кога се работи, се работи без зезање, професионално. Секој тренинг за 6 месеци беше различит со целта за нареден надпревар. Ние тамо имавме фантастична екипа со 15 репрезентативци од Узбекистан, со 5 странаца, така да он реално у тимови каде беше не можеше да погреши кој ќе стави. Стево, беше женет,
кога беше у Кореја, мислам, или не? Јас се оженив 2006-та, 2007-та отидов у Кореја. 2007-та ми се роди и черкица, која така. Отидов у Узбекистан, ми се роди и синот. Така да, значи, да. Немаше време ти за многу журки таму, по ноќни клубови да видиш како е, ноќниот живот да видиш каков е таму. Пази, или си професионалац или не си професионалац. Кога се игра, игра се фудбал. И, значи, јас, пошто бев у Кореја, таму немаше изласци, немаше, пошто кој нив све е на интернет, све, не смеш да обрукаш име клуба, не смеш да обрукаш своје име. Така да е. Види, фановите те паметат како врвен професионалец и кога слушаа дека ни доаѓаш на гостини, испратија и неколку слики, така никад? Тончи да видиме. Да видиме. Имаме, најверната имаме, публика имаме. На Стево. Ова е од времето у Поханг. Дали освен титулата европски, тоа е азиски првак, Поханг ќе го памтиш и по слика. Како дојде до оваа слика? Не, тоа вака ли се фанови, вака ли? Тоа имавме некоја утакмица дома и они има некој како рекламираа купачи долниа облака. Браво. И сега пошто ние имавме дома утакмица, они на полувреме излегоа таму и сега требаше да се сликат со некои фудбалери исто. И едноставно една слика од тие беше и со мене. И не се кај ќе те избрате. Ти се жртвуваш. Па не само мене, да, али... А колку би се жртвувал никад да биде онаму позади со камерата? Па што, јас сум човек што не бегал од жртва. Што да правам, би се жртвувал и ја? Па видиш, ја не смеев да погледам ни лево, ни лево. Така, да гледам само. Сега, ние ти спремивме еден мал финал фор оф дека што го видиш за кратко, а тоа е насумично одбравме две екипи кај што си играл, слушај, две екипи кај што си играл, да видиме кој пред кого би го одбрал и евентуално направиме едно мини финале. Тончи, можеме да ги пуштиме првите двојки. Поханг Стилерс, Амкар Перм. Поханг Стилерс. Вага, малца ни образложиш зашто Поханг. Слушай, мене некако Амкар Перм повише ме. Добри крила има, много брз. Со Поханг Стилерс освоив све што може да се освои. Значи, дојдов у Поханг Стилерс 2008-ма, освоивме куп, следна година освоивме све. Куп на Кореја, Лига шампиони на Азија, Лига куп на Кореја и игравме полуфинале лиги. За година и по, и од таму се продадов во Буњоткор. Амкар Перм има супер искуство година дана, сакав да видим како е да се игра една од тежих лига во Европа, да не буде да сам играл само во Азија и имав супер искуство, одлично играв. Другото полуфинале, едно полуфинале да видиме кое е тука. Исто нема размишлење, Сувон Самсунг. Значи кога ќе кажеш Самсунг, ништо друго не треба да кажеш. Така е. Тоа е клуб кој е добро, ја ќе изберам друга. А па ти ми е дресови или... Не, екипата ме влече, вака фино екипата ми гледа. По боите. Добро, ќе ти кажем прво за Samsung, што имам да ти кажем. Клуб кој има најбољи навијачи, секоја утакмица дома 30-40.000 луѓи. Значи, све среќено, све фантастично, World Cup стадион. Имаме уште една интересна слика. Кај го улови? У Лох Нес ли го улови? Не, ово е у Србија, језеро Мика Алас. Тоа е мој хоби и многу волен крапски риболов. Те, ова со мрежа или со трска улова? Ова спаја ли у рибију? Со трска, да. Змаја, шо спаја ова? У крапови. Колку теше шо? Сигурно го измеривте ова. Вака, да. Ова има негде около 20. Ние најголем на тоа језеро што го фатив. 27,5 е најголем. Шо го фатив тамо, ама јас батерии ги пуним на риболов и гледам во овој период кога е дозволено и кога е можно, бар да одем 3-4 пута, тамо седнем, бацим трске, скара, другари, зезање, два дана, ноќ преспаваме тамо и онда сум и пуне батерија за работа. Што сега прави Стево, откако ќе ги наполни батериите, знаеме имаш нова улога во бившиот Силек, сега го предводиш како спортски директор? Да. Па знаете што е најгоре во целава приказка?
Ja se prihvatim na rad da mu pomognem na Silex i vidim, sakam da go napravim Silex ponovo da bide jedan od top 3 makedonskih kluba. Najgora stvar vo sve ovo je što oni osvojija kup i ispadna iz lige. Koga ispadna od liga, pošto vtora makedonska liga je nije profesionalna liga, automatski svi te profesionalni dogovori na igrači se raskinati. Tako da ja nije iskočio prema Evropa i imam utakmica već sledna nedelja, sledni četvrtak. Ja imam 10 dana faktički od ništa da napraviš nešto. Znači, svi te igrači bija slobodni, morav me da prv čekor mi beše da stavim trener, Gostavljiv Gorast. I zajedno sa njego trebav me da napravim tim. Tim koji može da nas predstavi, da nas ne odbruka u Evropa i tim koji će ni ovozmoži da se vratime vo prva liga ekspresno, pošto to nam je primarna celta. А и на Силек, местото му е во првата лига, тука и Вардар ви прави сега друштво, ќе биде доста интересна втората лига. Испаѓа втората лига да ќе е поинтересна од првата. Па ја мислим дека ќе биде. И ќе има појако дерби да во првата лига. Ќе ќе биде огромно. Имаш Силек и Вардар кои се два македонска најтрофејнија клуба. Так. Значи Вардар какав и да е што и да прави, нему е место во прва лига као македонски бренд. Silex isto tako, što i da pravi, kaj daje, njemu je mesto vo prva liga, mesto vo top 5. Svega vo vtora liga imaš Ohrid, Tetex, Vorska, mnogo teška ta liga zapad će bide, ama zato će bide interesna za gledanje, za pratenje. Mislim, prva liga, sve će se svodi tamo između Škendija i Skupi. Втора лига од наредна година ќе пробаме и ние и кои још ќе влезе да им бидеме конкурентни на нив до година. Ловиме едно капиталче вака од позади. Кога ќе оди по рива. Нашите партнери од Скопско се погрижија заедно со нас ти да не си отидеш од тука со празни раце. Се дружиш, знаеме, со Горан Попов, така да по три доста ќе ми биде, така? Тој што ќе дојде во новата сезона здравје после тебе, ќе треба на овој легендарен Дзицо автограми да те види и да тебе. Да се одушевува. Да, така да. Еве, изволте. Сакаш автограм? Па би било убаво. Би било убаво, ајде. Се сеќаваш кој гол е ова или која утакмица е? Се сеќавам, наравно. Ова против Похангли е баш? Против Похангли. Ја ти и на кореански да ти да пишу. Научи кореански, браво. Особо да и запишување, а? Да. А, интелигентен човек, нема тука што. Стевица, останува да ти посакаме ете успеси сега со Silex во ова нова улога. Со среќа и на вас и да ве поддржат и ови наши телевизии, да више да буде спорт на телевизии, него да будат ови политика и други работи. Мислим да се има преко главе због те политике. Дајте луѓе више спорт и више, јер поголем амбасадор од спорт е ови наши фудбалери што направија сега нема. Така да мислим дека треба више да се обврне внимание кон спорт. Епа, Ника Стевица си замина со сикспек од Скопско. А што да правиме со нашиве фанови, нашиве прогнозери што бога ми тешка задача има 16 селекции, 3 да погодат. Она народната, како вика, дека кравата го истура млекото, е па на нив Франција им го истури пивото, пошто сите се напа Франција, Франција, Франција. Биваше ли сите Франција, Холандија, па зар од 16 селекции? Али, ако веќе Франција и Холандија им рекоа дечки од нас пиво не пиете, Скопско, нашите партнери, ние ќе им речеме, ај сепак ќе пиете. Погледнеме ни с прстиније и Скопско. Пошто немаше никој што погоди тројца четвртфиналисти, ние ги земавме во обзир најбрзите кои што погодија по двајца. Така што ќе наградиме по тројца од Facebook и по тројца од YouTube. Значи, Никац, најбрзите тројца на Facebook што погодија две четвртфиналисти, двајца, две селекции во четвртфинале и најбрзите од YouTube, на YouTube ќе си добија така. Вакви, вака, ги погледнат вака од сите страни.
Од Facebook тука ни се Марко Попович, Драган Нацевски или Нацевски, не знам дали човекот се потпишува со чели со ц бидејќи е. Како и да ќе се препознае. И Бобан Митровски, додека од YouTube ги имаме Дејан Младеновски, Иванка Петровска и Лука Геймер. Епа, никад слуштавме кои се шесте добитници. Ајде сега една малку полесна задача, видовме со прогнозирството. И малце поинакво од досегашните. Така, еве сега одговорот нека се крие во емисијата. Верувам сите ја гледате и не следите од прва до последна минута. Нека биде одговорот лесен и едноставен. Каде Стевица Ристич го има подпишано првиот договор со Силекс и на што? Е, така. Значи, одговорот ви се крие некаде во овој фин шмекерски муавет кој што го имавме со Стевица. Се што треба да го слушате пажливо. За најбрзите 10 на двете наши платформи, по 5 не ли бираме како и секогаш, мора да не споделите, мора да не лайкнете додека не сте го сториле тоа и коментирайте веднаш том ќе биде објавена емисијата. И секако, сабскрајб, односно предплата на нашиот YouTube канал. Абе, Никас, душо напатена. Кај не ти иде и тебе со фаворизирање логиката за кој ќе терат понатаму. Не сакам да те прашам како ти иде на Фантази Евро, ама сакам да знам како им иде. Пошо, па тебе ако те прашам, ти имаш со шо да се пофалиш. Сигурно, ако сигурно, играш подобро некој, од тебе. Ако играш некој еменско фантази, може си тамо прв. Дај да го видиме Тончи Евро Фантази, што вика нашава група, од 135 играчи. Еве ги топ 5 во пресрет на четвртата линјата. Првиот те молам, презимето. Баже Трифуновски, Сангрија, Саутгейт. 69 у ова коло, 251 Лео Меси, ФЦ Влае, Меси. Део, Дејвид, Милан, Маседонија, брат, треша додаеш уше нешто, вака кратко ти е името некако. Он ни е четврт и пети ни е Дагафер Александар Манджуковски. Така, ова се поените по првиот елиминацијски или осми на финалниот филтер. Да, ќе биде интересно затоа што само 12 бода е меѓу првиот и петиот, тоа се бодови што еден играч ги обезбедува. Така да до крајот има уште. И да, да ве подсетиме дека вие што се рвете тука во нашата фантази лига, три вакви убави шески можете да си ги спакувате во фрижидер, во ладно, да ви се најдат за лето. А за тоа ќе почекаат после 11. јули, после финалето. Е, така. Време е да се одјави, на? Време е ама да се... Ама не така, без везе, туку да, да има со некој повод. Со една убава порака, а во таа порака ќе ни помогне пријателот Алваро Мората. Пријателот Алваро Мората, сите знаеме дека е еден страшен голгетер. Кој што има проблем да вметне гол, топка у мрежа, и на утакмицата со Хрватска доби поддршка, која што гласи вака. Имено, на овој транспарент пишува Мората, ни јас не вметнувам. Овој сакал да го утеши, така што Мората да не му падне тешко што има проблем да вметне гол, дека тоа кога тоа ќе се случи против Хрватска. Тоа е таа подршка. Така да, еве, ние да ви кажеме, не се разочарувајте секогаш кога нема да вметнете гол во фудбалот или кој спорт да го практикувате, ќе дојде ден кога ќе вметнеме сите гол, кош, тенис. Ја подршка кон што тебе, да е... кон тебе подршка следната емисија ќе донесам Никац боцни, ќе бабчи у тајнер, па ваќа ќе боцне. Па ќе дојде ден кога ќе се боцне, ние не гуиме надеж, летото иде, идат и доста интересни содржини од нас, кои што можеби веќе нема за оваа сезона веќе да ги гледате во вака видео форма, ама ние не застануваме тука со сите оние интересни работи кои што може да ги следите преку нашите социјални мрежи. Така, ова ќе речеме дека е крај на втората видео сезона во овој формат, но еден добар почеток за она што допрва ни предстои Никас, нели здравје Боже, септември, октомври, трета сезона и нормално ќе бидеме ажурни на нашата Facebook фан страна па и YouTube каналот. Останете, следете не. Летово имаме да доврши Европско, имаме Копа Америка, имаме Олимпијада, имаме се. Тука сме заедно да ги проследиме сите овие работи и нормално... Ај, Никас, полесно, оди со ладно. Гледаме од септември.